СВР Штип ги известува граѓаните дека на ден 14 октомври во периодот од 8 до 16 часот на военото стрелиште Пенуш ќе биде изведено боево гаѓење со лично и формацијско вооружување. Се известуваат граѓаните кои гравитираат околу военото стрелиште во наведениот ден и час да не се движат во и околу стрелиштето од безбедносни причини.